Полицијата вчера вечер растори собир покрај бадникарски оган во скопското село Орман. 10 жители беа уапсени. Се гаснеа бадникарски огнови во Битола и во општина Кривогаштани. Откако МВР преку соопштени извести за приведувањата, јавноста остро реагираше за селективното постапување на Министерството и министерот Спасовски. Зошто се уште молчи за министерите од ДУИ, кои го славеа роденденот на лидерот Ахмети во новата зграда на Министерството за политички систем, без маски и дистанца? Јас мислам редно време е да се престане со глумање лудило. 15 функционери ви се собраа со торта, усред министерство и правеа приватна прослава. Со слики, со се. Не реагиравте. Па овие баремно отворено биле. Пример за овие пријателите ваши. Очекувам ја Ахмети, Груби, Османи, Џафери. Вака да ги апсите. Нели законот еднаков за сите? Ајде да видиме. Приведени 10 души во село Орман за непочитување на мерките за справување со COVID-19. Сигурно се овие од роденденот на Али. Уште 5 се во бегство, ама кај ќе одат? Кој му избегал на Оливер? Свака част. Со реакција се јави и опозицијската ВМРО ДПМН, откаде што велат дека мерките и законите треба да важат подеднакво за сите. Оливер Спасовски по кој знае кој пат покажа сила врз народот додека министри од ДУИ сечеа торта без маски. Институциите во оваа држава за едни се мајка, а за други маќа. Функционерите од власта секојдневно ги кршат мерките, а за тоа не видовме ниту една изречена казна или па некакво приведување. Ама затоа граѓаните и за минимално непочитување се апсат и казнуваат. Наместо веднаш да реагираат МВР и инспекцијските служби, дуи два дена по немаскираната роденденска прослава преку вице-премиерот Артан Груби, ги повика институциите да ги казнат министрите, пратениците и директорите на дуи.